Самото основање на независниот синдикат на полиција, независниот синдикат на шумска полиција, независниот синдикат на затворска полиција и администрација и независниот синдикат на судска полиција се залагаат за обезбедување на правата на сите работници според постојните закони, создавање на и обезбедување на подобри услови за материјална екзистенција, колективно договарање, изготвување и подпишување на колективни договори и враќање на достоинството на членовите и вработените. Во изминативе години, ние, како и целата јавност, бевме сведоци на некооперативноста, игнорантскиот однос од страна на надлежните институции и органи. Заради нашиот транспарентен и јавен настап за активностите и барањата и обелоденување на конкретните состојби во кои се наоѓаат работниците, членовите на погоре споменатите синдикати се под енормни притисоци од страна на надредени кадри со цел одчленување и намалување на членството. Заради непроменетите состојби по однос на правата утврдени со закон, незадоволителни и понижувачки екзистенцијални примања, приближно катастрофални услови за работа, ова здружение на синдикати донесе одлука да го организира овој протест и притоа да ги изложи основните барања заради кои истиот е спроведен. Имено, како прво барање, бараме покачување на платите на сите униформирани полициски службеници од сите гранки за 25%. Ова барање го засновуваме на неколку факти. Ако ја земеме предвид просечната плата на полицајецот од било која гранка, која се движи од 16 до 18 па и до околу 22.000 денари, не земајки ги притоа во предвид функциите, и ја споредиме со просечната плата во државата од нешто повеќе од 25.000 денари, а притоа на оваа споредба да ја додадеме и потрошувачката кошница, која се проценува и се изработува од страна на Сојузот на синдикати на Македонија и која за март 2019 година изнесува 32.825 денари, доаѓаме до заклучок дека ова барање е повеќе од основано. Второ наше барање до надлежните е признавање на репрезентативноста на независниот синдикат на полиција од страна на Министерот за внатрешни работи, итно изготвување и подпишување на нови колективни договори во Министерството за внатрешни работи, Министерството за правда и Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство. Ова барање го засновуваме првично заради тоа што независниот синдикат на полиција веќе има решение, одлука од комисијата при Министерството за труд и социјална политика дека ги исполнува условите за репрезентативност, а повеќе од една година Министерот за внатрешни работи го игнорира тоа, иако на повеќе наврати е приложено како доказ и истиот има законска обврска да го испочитува и подпише, но тоа досега не се случило. Во однос на колективните договори, бараме нов колективен договор за Министерството за внатрешни работи, бидејќи постоечкиот е одамна неважечки и тоа е тој договор кој ни ги десеткува правата и условите за работа, речено во најмала рака, и не хендикепира во извршувањето на секојдневните задачи и обврски како полицајци. Бараме колективниот договор за шумската полиција да биде подпишан во најкраток можен рок, за да може да се пристапи кон негова имплементација и конечно регулирање на катастрофалните услови во кои овие работници ги извршуваат своите задачи. За судската и затворската полиција бараме изготвување на посебни колективни договори, први од ваков вид во тие институции, за да се појасни и дефинира начинот на функционирање на истите и да се подобрат правата на тие работници. Третото барање, како општо, но ни на крај помалку важно, е демократизација на МВР и останатите институции. Ова барање доаѓа како следствено на претходните две, со кои ова здружение се надева дека ќе не приближи кон европските процеси, европскиот начин на функционирање, односно децидно хиерархиско делување во институциите, децидно и законско почитување на системот за унапредување и системот за кариера, подигање на меѓучовечките односи во тие институции надпартиски и исклучување на личните комплекси на личности и групи, соодветна обука
на далеку повисоко ниво и на начин на новите кадри, соодветно и на времено и наменско опремување на овие претходно споменати гранки со опрема, униформи и сите останати потребштини, и се останато кое ќе се изготви и ќе биде дел од колективните договори и останати подзаконски акти и правилници. Овие изложени барања очекуваме да бидат исполнети во целост и во најкраток можен рок. Доколку не се исполнат, независните синдикати на полиција, шумска полиција, затворска полиција и судска полиција ќе продолжат да го манифестират незадоволството и револтот преку јавните медиуми, социјалните мрежи и протести, како денешниот, но и преку останати мерки дозволени и предвидени со закон. Значи, господа надлежни, за решавање на овие барања и проблеми, само со одобрување на истите и нивна итна имплементација, ќе се врати достоинството, моралот на полицајецот, а тоа е основната задача и обврска на овие синдикати. Враќање на достоинството на полицајецот, достоинствен полицаец, задоволен граѓанин.